Почитувани собрани, приказната за деработните икони од Димичко Кале, раскажана преку изложбата «Равокристијански керамички редики од Димичко Кале». Денес не можеме да ја слушнеме и да ја видиме да очито. Ми представува посебна чест што успеавме да успоставиме оваа соработка со Музеот Теракота од Виница и бидејќи имаме заедничка цел – промоција на националното културно наследство. Вие даваме оваа изложба на опит. Теракотните икони, поради својата важност и специфичност, досега се презентирани на повеќе светски изложби – Рим, Ватикан, Австралија, Германија, Бугарија, Турција, Англија, Србија, а денес и во Делчево. Тие се дел од културното богатство на Македонија и како такви имаат непроценливо значење. Гости на отварањето на изложбата се нејзините автори Јулијана Иванова, виш кустос и директор на Музеот Теракота од Виница, како и Благица Стојанова, виш кустос од музеот. Ви покарувам да ја представат содржината на изложбата. Кирил и Методи, кога откриена на Виличко Кале уште една црква која
лоцирана врз постарата градба која што е во Ушевини. Значи, таа од времето на мисија се Климент Охридски, кој што бил епископ во Брегалишката епископија. И можеме да кажеме дека средишниот дел на Брегалница, која што е дел и Велица со Вилишкото Кале, од секогаш биле дел од збридувањето на христијанството, бидека Вилишко Кале својот значение го има најголемо како религиозен центар, од каде што се вршело христијанизација на населението и во Османскиот период и почесна на словените со мисијата на Свети Кирил Методи и со Свети Климент. А за историите малку повеќе ќе ти разкаже мојата колешка Вишкуско Слагица Стојанова, која што веќе е изтаксирана за одлична презентација во Радио Попала. Имаше многу ученици овој период, екскурзии и мислам дека си која задоволни од презентациите. Ве покажувам и вашата јавност, Делчева и учениците, на организирани екскурзии, да поведете во нашиот музеј, да видите многу повеќе од тоа што имаме на повода во оваа изложба и на Виничко Кале, каде што се така имате можност за одлична презентација. Повеќе гости, дами и господа, мене не ми треба микрофон, јас сум доволно грлеста, а бидејќи сакам да ја раскажам приказната, така да ќе биде вишок. Добар ден и од мене, мене ми е многу мило што имаме оваа прилика да се презентираме токму пред вас. Благодарам многу на мојот директор кога за убавите зборови, верувајте, не е наместено. Значи, приказната ја почуваме од почетокот, каде што е представен Константиновиот крст. Крстот Христос победува и овозможи им победа на сите што се надеваат. Она е тоа што е напишано на самата теракотна икона. Од оваа теракотна икона и од Архангел Михаел, значи имаме најмногу реплики оригинали. За жал, многу малку знаеме ние за теракотните икони. Значи знаеме го периодот, крај на 5 и 6 век, знаеме писмото е латинско, но за жал не знаеме кој бил нарачател, од кој ги правил, каде биле тие аплицирани теракотни икони, бидејќи прв пат биле пронајдени во 1978 година, случајно од нашите мештани од Виница. За 1985 година веќе започнале првите археолошки истражувања и прво, па како што се вели, прво па машко, значи директно знаеше нашите колеги археолози на една сонда, каде што буквално теракотните икони се изфрлени како во депонија. Значи, на некој од нив има позади Малтер, но каде биле аплицирани, каде биле поставувани, за жал се уште не знае. Имаше неколку предпоставки, но сепак останавме на предпоставките, значи конечно решение, за жал се уште ништо. Подоле го има и боја, имаме трепотната икона Андреев крст, која што имаме две толкувања, една на според Коста Балабанов, долгогодишен истражувач на Виничко Кале, другиот од нив е Цоне Крстерски, да сметате дека ова икона е најстара икона на Балканот и ја датира во третиот век. Но за жал не дава доволно јасна подкрепа за таа датација, додека Елизавета Димитрова, наш професор, смета дека станува збор само за рејд. Значи не дека е најстара и не дека е посветена на апостол Андре. Иако внатре ги имаме дел од тие христијански мотиви, значи овде е јагнето символ на Исус Христос, фаунот символ на бесмртноста, кучето символ на подземето, а рибите и школките ја символизираат реката Јордан. Потоа одиме кон лозовата пенушка, која што е најекспортирана, значи икона за која што се сметаше дека во прв пат е најдена во 1985 година. Луѓето рекле супер го најдовме името на градот, бидејќи на самата теракотна икона пишува Винеа, горе можете да приметите, но Винеа е винова лоза, значи нема врска со нашиот град. Постои една легенда за нашиот град, како то, името Виница, а тоа е дека Виница не само што била позната по квалитетната глина, таа е позната и по квалитетното вино. Значи, во нашиот крај некогаш се огледувало најквалитетно вино. Значи, буквално да немало фамилија која што немала винова лоза и немало вино кај себе. Еден период фатило суша и на некој му текнало демек Малтеро да го измешаат со вино и на тој начин да се ги доградат куките и остало името на нашиот град на Виница. Тоа го имаме Архангел Михаил. Нашата црква во Виница го носи истото тоа име Архангел Михаил. Еве, не ли, реков ми од ова икона има најмногу реплики оригинали. Потоа, думаме 65-ти псалм Давидов, значи каде што е представен бикот. Најчесто жртвувано животно во чест на Бог бил бикот, но тие го спалувале.
затоа што сметале дека при спалувањето чатта најпрво се крева кон небото и на тој начин луѓето ќе бидат близки до Бог. Иако знаеме дека тоа е паганство, нели не треба да има жртвување. Но е, жртвувањето продолжиле и ден денес. Но еве пред некои 3 години на посета во нашиот музеј беа свештени лица од Македонија и тие рекоа дека кај нас имаше обичај, верувам дека во Делчево било исто, кога градите куќа, нели во темелите се колеше јага, се ставаше главата, е сега тоа веќе конечно било, значи забрането, не смееме да имаме такви жртвувања. Потоа имаме иконата лава, значи лава племе во Јуда, тоа е символ на храброста, на моќта, на силата. Потоа го имаме Даниел Мегила Бовите, значи Бог ги затврстува стапките на човекот. Даниел бил неправедно обвинет, фрлен во јама со цел лавовите да го изедат, но тој верувал во Бог, бил праведен и затоа тој успева да ги спроти лавовите. Тоа е некако да ја поврзаме со рајот и пеколот, нели безбожниците одат во пеколот, а оние праведните одат во рај. Потоа го имаме чудото на пророкот Елисеј. Значи ова е исто така една тема во Библијата каде што војниците тргнуваат во војна, стрпуваат вода за пиење, гладни, жедни, изнемоштени и му се обраќаат на Елисеј Демек. Што да направат? Значи тој му се обраќа на Бог, на кој начин да се спаса, да го продолжат патувањето, да извојуваат победа, тој му наредува на војниците, да скопаат главу ки јами, копајки јамите заспиваат, следното утро, значи, овие јами биле полни со пивка, вода за пиење и на тој начин го продолжуваат, значи, патот за освојување. Потоа го имаме 41-ви псалм Давид, каде што е представен Елен. Значи, како што Елен од жедне по водни извори, така душата моја копне по тебе, Боже. Без вода нема живот, нели не треба ни без Бог да има живот. Значи, тоа е символ на крштевањето. Еве представен Елен како пие од кантарос, вода, значи, доле, под неговото тело се наоѓа тој извор, значи, од таа животородна вода. Потоа го имаме Ахил. Значи, ова икона исто имаше две толкувања, едната е дека станува збор за Ахил, другата дека станува збор за тоа. Но ние изфрламе таа предпоставка за тоа, бидејќи сепак на самата икона се стои името Ахил, се знае и се кажува за кој станува збор. Еве, ништо тоа кажа, може да го видите, значи, преуплаво е, но за еве поканата важи да го видиме сите заедно. Потоа го имаме Христофор и Јорги. Многу интересен преход на икона, бидејќи ова овде Христофор е тој што прави крст браката и е представен со кучешка глава. Значи, тоа е најстара представа на Христофор со кучешка глава. Ја имате токму на нашата тркотна икона. Ја имаме подоцна, но веќе со човечки лик го представуваат Христофор, веќе во црквата Свети Константин Елена, овде е тука и мојот добар пријател студентски денови, нашиот Нани, ние си го така знаевме, значи, заедно со него бевме во вашата црква во Разловци Свети Константин Елена, таму ја најдовме фреската на Свети Христофор, но значи главата му беше целата изгребана, но е представен со кучешка глава. Затоа постојат повеќе легенди, една од тие дека зошто кучешка глава. Бил многу убав, моќен, силен, сакал да му го посвети животот на Бог, но сите жени го посакуваат. Затоа тој го моли Бог да го награди неговото лице за да може да му се посвети нему. И тој добива лик на куче. Друга од легендите дека бил многу моќен и затоа пренесува патници на некоја река. Дошло некоја детенце за да го пренесе од другата страна на реката. И тој му вели, и целиот свет да го носев на плеки. Не ке беше толку тежок како што си ти, а ти си едно мало дете. Тој му вели, јас не сум обично дете, јас сум Христос, создавачот на светот. Значи, носејки ме ти и мене преку реката, ги носеше сите гревови на луѓето. И откаму да ме доаѓа неговото име Христофор или носач на Исус Христос. И дека доколку еднаш во животот го видите Христофор со кучешка глава, секогаш ќе бидете заштитени од ненадена смрт. Потоа доле да имаме Свети Теодор, дракон и убиец, љубиец на змеја. Тој е еден од првите воени македонски светители. Тој бил против тој пагански живот, затоа бил осуден да биде спален на плошта. Но, бил праведен повторно, верувал во Бог. И даме при спалувањето, јасната нога бегале од него и Бог го виднува по небото и станува светец. Значи не, сепак се тоа легенди. И го имаме, ја имаме иконата Јошуа и Кале, кој е на тема од Стариот Завет, Јошуа е наследникот на Мојсе. И оваа теракотна икона, верувам дека кај секој од вас поминала 200 денарката, но може би имал кумина од вас знаат дека токму на банкнотата од 200 денари
имаме, ја имаме токму оваа дека значи још во ЕК. Чи можете да се видите, значи да се осигурате дека пишува таму трекотна дека на Јошо ЕК, Кале од Виница, Виничко Кале. И на крај ја имаме Исус Христос Емануел. Оваа теракотна икона ја има во нашиот музеј, но не и во археолошкиот музеј во Скопје. Значи успеавме, за нас беше многу важно, бидејќи успеавме ние во нашиот музеј да ја склопиме сите тие делчиња. И на самата икона пишува значи со нас е Бог, спаси ме и спаси ќе биде. Повторно во Библијата стои еден дел каде што вели дека жена девица ќе зачне и ќе роди син, кој што ќе се вика Емануел. Емануел е всушност името на Исус Христос. Значи овде приказната завршува. Имавте можност да ги видите копиите. Еве јас лично ве поканувам да го посетите нашиот музеј, да ги видите оригиналите на теракотните икони и се она што го има во нашиот музеј. Верувате, тоа е многу мал, но многу вреден за нас. Во последните две години при истражувањата дојдовме до многу други наоди, кои што еве имате шанса и прилика да ги видите изложени во нашиот музеј. Јас ви благодарам многу на вниманието и се гледаме што ви. И благодарам на нашите гости, а вам чувани присутни и покарувам да бидете дел од концертот на Песка во Трамер на опера од Магоев, како што е вечерва со Божито до 20 часа од Букино Сава. И благодарам за присутни.